Во мултимедијалниот центар на канал 77 оваа вечер се случува првото издание на Радио Джейс фестивалот, кој што е под покровителство на Министерството за култура, нормално во организација на канал 77. Составен е од два дела. Ќе уживаме во звуците на джиз музиката и на рок. А кога е во прашање джиз делот, овде е Филип Ставановски бенд и на моје огромно задоволство имам можност да поразговарам со него. Филип, добро вечер, добро дојдов. Фала ви многу на поканата и на оваа чест што ни ја направивте да ми имаме дел од овој рок джез фестивал. Наистина, ние чест што сме дел од овој прв рок джез фестивал. Се надевам, нема да биде ни последен, него ќе биде на традиција која што ќе низ годините ќе се проширува и ќе стане уште поголем и мислам поголем рок джез фестивал во Штип. Сметам дека ова е идеална можност да ги представите своите авторски дела, но и нормално да споредите со сето тоа што го имате посетено како фестивали и настани надвор од Македонија, со оглед на тоа дека Филип Ставановски бенд е познат и по многубројните настапи настрана. Еве малку да направиме на компарација за тоа колку джезот е почитуван во Македонија, а како е малку подалеку од Македонија. Да, точно така. Значи сепак тоа не е некоја музика која што е, да кажеме, некоја традиција за Македонија, но сепак имаме доста квалитетни джез музичари кои што навистина прават нешто добро што ќе можете да чуете и ова вечер и нормално јас сум дел од тоа, кој што ќе 90% од музиката ќе биде авторска музика и оно што со години, односно 10 години го правам со мојот бенд, со Филип Ставановски бенд. Навистина организацијата е прекрасна, значи навистина имам настапувано на многу джез фестивали, но гледам дека и во Штип, навистина што го осеќам како мој град, бидејќи тука живеам веќе 12 години, ми е чест што има нешто вакво и што се случи, што сум дел од ова и се надам, пак повторно ќе кажам дека ќе стане една значи традиција и после 10 години ќе зборуваме како било првата година, пошто навистина тоа е тоа што ги сплотува луѓето. Значи ова организација која што се случува во канал 77, ова се што се случува ова вечер ќе биде навистина потик со годините да имаме и да работиме и да правиме поквалитетна музика, воедно и да привлечеме поголем народ за да дојде да не знаеме само други стилови на музика, него да почитуваме и джез и рок, бидејќи навистина имаме, пак ќе кажам, многу квалитетни музичари кај нас во Македонија и навистина има што да се покаже и што да се презентира, иако джезот не е наш стил на музика, него македонска традиционална музика е нашата музика, но сепак ние го работиме тоа што го работиме, значи квалитетно, има квалитетни музичари и се надевам дека секоја година ќе има уште по квалитетни бендови кои што ќе презентираат джез музика која што се прави токму во Македонија. Филип Ставановски бенд може да се пофали со 5 студиски албуми. Практично почетоците беа официализирани во 2010 година, првиот албум Мит, потоа продолжи уште 4, а оно што е во најава нови 2. Овде имаме фузија не само на джез, туку како што кажа една птичка, ќе имаме малку и латино примеси. Да, точно така, добро, мислам, добро си запознаено со се до тоа, бидејќи соработуваме со годините наназад јас и ти. Така да навистина значи ова вечер ќе покажеме една фузија на многу стилови во джез музиката, тоа ќе биде латино музиката, ќе имаме етно джез музика која што е многу карактеристична со тие етно ритмови кои што ги имаме ние кај нас, кои што навистина се карактеристични и кога ќе направиме една джез музика која ќе споиме таа фузија, навистина се создава една интересна музика која што ќе може да нели народот ова вече да е слушне. Точно, мислам, двата албуми се спремаат, веќе се крчкаат долго време. Сепак не ги брзам, бидејќи сакам тоа што ќе излезе, да излезе навистина квалитетно. Овој бенд постои од 2008 година, 2009 е првиот албум Мит. И навистина за овие 10 години можеме да се пофалиме со многу настапи, со настап на светски джез фестивали, мислам како што е Джарасум джез фестивал во Јужна Кореја, Джава джез фестивал, кој што навистина треба години и години да поминат за да бидеш дел од тој фестивал. Но сепак јас како музичар сум успеал тоа да го направам, благодарност до сите тие кои што ми помогнаа да бидам дел и кои што не повикаа да биеме дел од тој джез фестивал. Соработките се навистина големи, навистина убаво е да се работи, убаво е да се свири джез музика. Имаме што да покажеме, посебно во Штип со како
Да, точно така, со средно музичко, мислам кај што работам јас во Демот Сергеј Михајлов, исто така со музичката академија. Навистина имаме джез одсек и навистина ова му требаше на град Штип да го направи, а благодарност повторно до Канал 77 кој што се осудија да го направи тоа, ова не е мал чекор, наистина голем чекор да направише еден джез фестивал. Нормално и рок музиката е тука и многу мали можности има каде што ќе може народот да слуша авторска музика, што е многу битно. Значи битно е ние како автори да ја презентираме нашата музика, не само да ја снимаме во студио, таа да стои спакувано во CD, нека да се продава тоа CD, колку ќе се продаде. И значи овие фестивали се многу битни за нас како музичари и за сите оние кои што се дел од овој радио джез фестивал Канал 77. И благодарам на вас за поканата. Радио Джес Рок фестивалот беше во организација на Канал 77 под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија.